Nikola Mrmačovski, nadam se da sam dobro izgovorila, proverit ću da li sam dobro akcentovala prezime, pošto mi neka slova baš i nemamo koja vi imate. Čestitam, jeste težak poraz, sigurno nije dečacima svejedno kad se ovako ubedljivo izgubi, ali nemaju čega da se stide. Sve je to vrlo pristojno izgledalo. Pa normalno tako, prvo da se zablagodaram na pokanata, na organizatorot, na vaša, ta isto na televizijata. Секој пораз нормално тешко паѓа, така и овој. Ако се земи, тука нема оправдање за ниједен пораз, нормално, дали треба да се земи во предвид дека ние сме дојдени со 2006-2007 годиште, не може да некоја тука мала утеха. Добро тргнав по првите 20 на минути во надпреварот, не ги искористивме тие прилики што ги имавме со тој висок пресинг горе кој ги натеравме противникот да погреши. За жал се случаја некој спротивно кај нас грешки кој што знаеш и како противникот да ги казни кај нас. Sutra imate dan odmora, Crvena zvezda će igrati protiv borca u vašoj grupi, pa ćete imati priliku malo da vidite i Banja Lučane. Nama je svima izuzetno drago da ste prvi put ovde. Znamo kakvu ste sezonu imali, nije bilo ni malo lako, bilo je i dugo i naporno i neki dosta bolni porazi su se dogodili u samom finišu sezone. Tako da možda je ovo neka škola da se dogodine u Makedoniji, u makedonskom prvenstvu omladinskom isprave greške iz ove godine. Pa normalno, секој еден натпревар, било позитивен или негативен, во негативна конотација е искуство само по себе, така да и овој натпревар, но за жал, и во самото првенство кое кажавте дека имавме тешки порази, ни се повторуваат вакви некои грешки кои што не смеат да се случуваат, се работи на тие да се изнудат тие да се тргнат да тие грешки, али за жал се случуваат, се повторуваат многу пати, така да е навистина уште поболно. А да, вистина дека имавме пред само неколку дена еден таков тежок пораз во купот на Македонија во Младинци, кај што на иста таква една невнимание го загубивме, можеби финалето беше клучно за една таква грешка, така да е во 3-4 дена не се повторува уште еден таков тежок пораз. Na greškama se uči to. To treba da naučimo decu svi zajedno. Hvala vam mnogo. Odmorite se sutra pa se družimo preko sutra ponovo Hvala kada i igrate vas. protiv Borca. Pozdrav do gledalci na vaša televizija. Hvala.